nešto treba da se sluči, je se sluči koga daje. Može denes, može utre, samo jedan Gospod znaje. Čovek saka se da ima, ama se za site nema. Što je ova teška bolest, da se graba, da se zema. I ja sakam da sum gore, ama dolu kojke preta. Darba treba gore mene, samo umor sam mi leta. E jasni sum roden baksus, od nebo pada za breme. Toj srci tako sum dojden, pogreška na sveto, po pogrešno vreme. Lele majko što me rodi, što ke smislam ne se plodi, što ke fatam ne mi odi. Lele majko što me rodi. Ne taka, moje ama život imam, kako nekoj drug što saka. Mnogu smetki, džebotenog, što li prvo da se plati, zajmi velatno i dolgot, mora jednaš da se vrati. Džabe ti je srce polno, nikoj srce ne ti vara. Nekoj v lice, kje ti presne, ovoj sve govrti para. E jasni sum roden baksus, od nebo padna za breme. Toj srci tako sum dojden, pogreška na sveto, po pogrešno vreme. Lele majko što me rodi, što ke smislam ne se plodi, što ke fatam ne mi odi. Sedmi. Ne sakam. Ej, si se udril. Aknav so bok svoj den zid. Kada? Na bolnica, kaj što raboti žena. Čekaj da vidam. Trebaš i drugata da je skršam. Daj mi rakijat. E, bati, močko to da ti jebam. Koji močko? Jas, bate vole, jas. Donesi mi je rakijata. I reći ina ona da ne drnka s ona gitarana. Da ne je udram od lava. No. Izdrži sega, ve močko jedan. Bate Živko. Treba nekoga da tepam? Mene, bate, bole. Udri mi je jedna žiti decara. Tebe? Me zajebavaš? Vakvi močkovci kako mene ne treba da gi ima na zemljata. Sinoća beše fantastično. Prepolno beše. Znam. I žena mi bila. Aj, sveden, ligoš. Trgnav da mu gi vadam krenicite. Trgne i se vrati.
Боли, боли. О. Досакаш, милчето. Која е она онде? Ана. Ана, твоја? Пијана. А кога ја трезна? Добро. Нормален си? Не су. Она уште дрнка. Сакаш да си помуабети со Анета? Не можам пијана да ја видам, не сакам. Абе, бате боле. Абе, знаеш ти која беше Ана? Тој која ќе се појавеше во домот, во дупени. Светеше целиот дом, бре. Абе, тебе треба да те обесат на сред село, на Орев. Не знам кого треба да обесат. Не ми се верува. Со просек 10 го заврши факултетот. Написе нешто. Не ми сепи. Обично долно дупенци удираат, не ли жиле? Ама на погрешно место. Внимавај, пудрата ти се лизнала под вратот. Како можев да видам толку голем мочко, бре? Има ли некој внатре? Кафаната не работи. Може да седнам? Ако не ви е страф, седнете. Од кого? Од општава ситуација во држава. Државата си е добро. Луѓето не чинат. Вашето ценето име? Кате. Кейт. Катарина. Одберете си што сакате. Живко. Жики. Жуки, жмуки. Раката. Веранил некој? Обожавам да гледам крв. Дајте ми е раката. Крвава. Во душата. Гледачка? И тоа. И што видовте длабоко во... мојата душа? Рана. Длабока. Љубовна. Ами чаре? Нежност. Доверба. Топлина. Што ќе се напиете за ова? Водка. Дупла. Бидејќи со лекувањето на болестите на душата се занимавам професионално, ќе ми дозволите да ве излекувам? Се плашам. Сте летале ли некогаш? Под облаци или над облаци? Можеме да летаме и овде, на подот. Само 100 марки. Некој е ефтино летање? Имате чиста душа и... И
Две керки, жена хирург. Да го одложим летањето за друг пат. Важи? Уште една водка и јас... Што правиш? Медитира. Не спиеш. А ти? Не можам да заспијам. И јас. Гледам. Размислувам така. Сега во ова време. Зашто? За душата. За која душа? За твојата. Се обидувам да... видам нешто да... И? Видели? Рана. Любовна. Внимавай. Ме болит. Рана. Рана љубовна. Крвава. А ми чаре? Чаре има. За болести на душата, знаеш... Ја сум ахер. Тогаш преземи нешто. Ти ја препуштам душава. Сакаш да летаме? Каде? Над чистилиштето. Не го гледам. Дај ми ја раката. И вети ги двете. Море, имаш среќа, што не си повредил некој нерв. Среќа? Сакам да ми се исуши. Ќе ни се излади кафето. Ќе ми гледаш? Не знам, да знае. Добро, добро. Важно си имаш гледач. Кој? Твојот колега. Страчковски. Па добро, не почнувај пак. Барем кафево да го испиете на рад. Некој како да звони? Толку рано. Оди, отвори.
Varate nekogo? Koji vi treba? Ma ste go pogrešile stanot. Živko? Če me opreš, a? Se nadeva. Odkako počnav da se družam so tebe, počnav da gi razlikuvam bojite. Progledav. Dobro. Kako se zapozna se so toj Boška? Ha, kako? Tak. Neš, malko mi je teško da ti priznam, ama jaz, kako devojče, postojeno se vrtev okolo tebe. Kako kutre. Decka rao. Еднаш игравме брканица во домот. Ме фати, ме бакна. Не спијав цела ноќ. И после? После во средно одев со Златко, го знаеш. Го знам, ама сега да го видам. Бата ли, факултети, се отида во Франција, сега во Париз. И ти му раскина. От кај знаеш? Така почнуваат сите приказни. Любовни. Да. Многу бев разочаран. Па пута од ден каде се појави Бошко, ме смува. Пи так. Остана бремена, го роди првото дете. Да, и се фатив за чашка. Има уште многу. Так. Гледаш, кога разговараш со некого, работите се многу поедноставни. До вчера не препознавав миризби. Сега си како нова. Штом ти работи носот, ќе намирисаш и други работи. Сега не одам во ресторанот. Што вели Бошко? Нерасположен, нестрекен. Вчера те побара. Му реков дека си кај твоите в село. Многу ги сака децата. И тебе те сака. Многу. Знаеш, не би сакала повторно да го разочарам. Те ставил на платен список, како готвач. Не заслужувам јас такви работи. Се секјаш село игравме една игра со пет камчиња. Пупана. Ни требаат пет тркалезни камчиња. Ајде да најдеме. Ајде. Бате Бошко, бате Бошко. Па, дека изгледа, сите се заебаваат со мене. Како да сум малоумен. Ти им попуштиш, ќе ти се качат на глава. Кој бе бате воле така? Кој? Кукле, доста го црвиш тоа буцето. Дојди помогни. Ќе се искилавам после што ќе правиш, а? Сум искинала еден куп килови како тебе. Доаѓаш или не? Вечер треба да пеам. Остави ја. Кого да оставам? Она Гојдо! Бате Бошко,
Ако си лут, мене извикај ми се. Не гледаш дека ме заебава? Е, не знам кој кого заебава. По цел ден те нема дома, ако ќе дојдеш, спиеш како заклан, како клен. Престани. Слушај, мене ми треба маш. Престани. Добро, добро. Ај, смири се малко. Малко. Би ти бапна ме на тупаница и сите заби враце ќе ги оста. Така ти е кога прибираш уличарки и од гомно сакаш да направиш торта. Господја! Е, не знам кој кого прибира. И доста ми од разочарани и недоразведени мочковци. Бате, Живко, држи ме, оти ќе ја убијам! Бате, Воле, да се напиеме нешто. Сакаш едно пиво? Дупинецот почна и да не пие. А кога не пие, не може да си го најде ни за мочење, а камоли за... Ќе убијам. Ами ќе оди затвор за една... Таквите како него завршуваат в затвор и тоа во Синджири, во Лисици. Ај, не ломо ти многу. Да не ми се дигне мене притисокот, па да го бациш душемето. Опа, се собраа мажите дупенски и сакаа да расчеречат една пристојна, една фина... Како сте? Поели? Така, наминав. Да ве видам. На дегустација? Не. Само сакав да ве видам. Да ги скриеме ракиите, инаку отидоа. Многу убаво изгледаш. Како нова си. И се радувам да знаеш. Една сокче. Опа! Бате, Воле, две сокчиња. Љубовен триаголник, а? Како не ви е срам? Погрешна песна пееш. Ти, што се криеш како такво под кошула? Излези како маш расчисти оваа ситуација. Која ситуација? Оној онде, што се крие, да не речам како што, треба да ми објасни најмалку две работи. Многу си гарда кога се лутиш. Сите гости доаѓаат мене да ме видат овде, јасно? А вие двајца ми се правите курајбери, мангупи, нели? Добро бе, каде е аудиокасетата што ми ја ветивте, а? Каде е телевизискиот спот што ми го ветивте, а? А овој овде? Ке ме носеше и пред матичар. Ветеното си е ветено и ке го исполниме. Кога, а? Кога? Кога ќе се стрижат мувите? Видете, ако сум јас причината за оваа наелектризирана атмосфера, ќе си одам. Доста. Хајде да седнеме. Сокчињата сме како баби седнати подорев. Вечер ќе спиеш на улица. Немој да си тропнал кај мене дома. Како си? Кажи нешто. Кажи ти. Јас, што да ти кажам? Не пијам повеќе. Трчам. Кај беше досега? Трчав. Со кого? Зар е важно? Добро. Знам. Јас заработувам за сите белосветски распи. Денеска. Ти се познава? Се нервирам со овој овде. И? Кај Живко? Не знам.
Тука беш? Сте трчале секој ден. Со Живка. Вечерва ќе дојдат децата. Од кај баба ја. Сакат да ја видат кафана. Лажеш. Ке дојдат. Многу сакаат да дојдат. Ми простија? Друг пат за тоа. Станувај, имаме работа. Не знам, ба те боле, дали ќе дојди нешто, ми беше вознемирен, исцрпен. Ќе дојди, ќе дојди. Имам слушано за Ана. А завчера прв пат ја видов. Ама ја видов. Ана ми е поблиска од Бошка. Заедно растевме. Не сум ја видела в село. Многу ретко доаѓа в село, не си ја видела. Еве, бате Бошко беше светски кампер. Е, вас, дупенци, не можам да ви ги фатам конците. Де Ана ти била поблиска од Бошко, де Бошко бил кампер, де не доаѓал в село, де овој, оној. Одеднаш, Ана станува загрижена мајка, и тоа од ноторен алкохоличар, па сега со твоја помош сака да си го врати сопругот во семејството. Боже, како на филм. Ние в село немавме играчки, театри, кина. Си игравме со делови и отелото. Си правевме наши театри. Си снимавме наши филмови. Премногу се авангардни за да ги разберете вие, граѓаните. Но сето тоа го правевме со многу филинг, со многу чувство. Едноставни. Мазни и без пудра. Ајде, молчаме малку, важи? Ти мало во последно време изигруваш некаков адвокат. Присобери се малку, зашто можам и да го сменам односот кон тебе. Мамо, јас сум музичар. И некако го чувствувам филингот на тато. А ако тебе ти пречи... Тогаш, ова што го правиме вечерва, ми личи на циркус. Тато, кај нас во последно време доаѓаат бивши и сегашни алкохоличари. Некакви чудни типови. Епа ги нема некогашните божем интелектуалци да пиеме виски, да расправаме висока политика. Вашиот татко сега е кафанджија. Може би тоа и не се вклопува во вашата слика. Но тоа е така и јас се чувствувам прекрасно. А и твоето автомобилче е на пат. Треба само да дипломираш. Твојот партнер во бизнисот, господинот Бошко, сега сака да му се врати на семејството, а? А ти си пак како некој колега од брачно советувалиште. А за да биде иронијата што поголема. Твојот брак може би не се распаѓа, ама се ниша. Знаеш, ова со господинот Бошко, партнер во бизнисот, ми личи малку на... Ама добро, можам и јас да ти кажам некој работи, само тука се керките и... Фала Богу, дојдоа. Ајде, блакче, насмевка. Смени ја маската. Е, ајде да го видиме и ова чудо. Ана, мисот на долно дупени. Добро бе, има ли некој грдо тоа твое село, а? Ај бре, не ломоти многу. Кој ќе отвори? Јас одам.
Синовите ми се срамежливи. Едве ги натерав да дојдам. Лесно ве најдовме. Бошко, синови. Јас, керки. Ке се напиеме нешто? А ние сокче. Ние сокче, нели, мамо? Да. Јас и мојата сопруга ќе се напиеме по една ракијичка. Предлагам ние возрастните да се напиеме. Нешто жестоко. Јас абстинирам. Се надевам дека ќе издржам. Живко сигурно ви кажувал дека имав проблеми со алкохолот. Живко? Не. А ни јас не би рекла. Па прекрасно изгледате. Благодарам. Трчам, јадам многу зеленчук, овошје, сонувам. Прекрасно кажано. Тато! Кажи срце, татино. Дојди да ми помогнеш нешто. Сега. Извинете.